Како влада, важиме во регионот, во Европа, веруваме и во светот, како градители на добрососедски односи. Ние сме пријатели со сите наши пет соседи и апсолутно по вакви прашања треба да бидеме многу транспарентни и многу прецизни. Никој од нас ниту побарал некој наш ваков став, ниту е разговарано на било какви форуми околу ова прашање и од тој аспект мора да ги потврдам нашите ставови. Дека ние како земја очекуваме нашиот регион да ги постигне овие четири цели за кои што се залагаме секој пат кога ќе се сретнеме премиерите, ги потврдуваме и уште еднаш подсетуваме, а тоа е траен мир, економска соработка, регионална економски развој, регионална соработка, интеграција во Европската унија. Тоа се наши цели. Секако и треба да продолжиме да градиме регион во кој што ќе конвергира кон траен мир, економски прогрес, регионален развој и интеграција на целиот регион во Европската унија. Така да сакам да се оградам од било какви разговори, не постоеле никој, ниту па некој ги номинирал и само апелирам и до Косово, но и до Србија да градат пријателство, низ разговори и диалог да ги наоѓаат решенијата. Ваквите мерки кои што во моментот се наметнуваат од една или од друга страна не носат кон воспоставување на овие четири наши определби за кое што и владите и председателите на двете земји се залагаат заедно како и владата на Република Македонија, затоа што многу лесно е да почнете со санкции, со одредени пречки или слично, низ духот на разговорите и на пријателството треба да ги изнаоѓаме решенијата. От и наша цел е конечно стварно да покажеме пред западниот дел од Европа дека местото ни е во Европската унија, а тоа значи и европски манири и европски однос кое што мора да биде секогаш демонстриран на дело и во пракса. Сите отеле... Никој пат не навлегуваме веднаш да вратиме со невнимателен одговор од наша страна, заради тоа што и така се гради пријателството. Јас верувам дека се работи за невнимателност во ваква изјава. Оти кога ќе кажете таква работа, треба да кажете со кој е разговарано. Дали е тоа премиерот Заев, дали е министерката Десковска, дали е некој друг министер, било кој, нема такви разговори. Тоа се пресериозни разговори, за да не би бил запознаен премиерот на Република Македонија. Затоа уште еднаш само потврдувам дека ниту на едно ниво никогаш не се водени вакви разговори.